Како што беше навестено есенва на салонот на мобилноста во Минхен, Hyundai ќе ја прошири својата електрична гама со компактниот Ioniq 3. Помал, попристапен и замислен и изведен за Европа, јасно ја претставува идната стратегија на марката за поголемо освојување на срцата на купувачите. Го видовме како концепт долг околу 4,3 метри, со кој директно се наметнува како конкурент на Volkswagen ID3, но и Kia EV3. За разлика од другите, во Ioniq семејството ќе има помонолитна купе кросовер силуета, токму според европските вкусови. Технологиите се насочени цената да му биде прифатлива и користи модификувана верзија на веќе познатата E-GMP платформа, но со 400 волтна архитектура, што ќе значи и побавно полнење. Се очекуваат две опции батерии кои би обезбедувале автономија проценета на 420, односно 590 километри. Перформансите не се приоритет. На пазарот се очекува веќе оваа 2026 година со цена која не е тешко да се предвиди. Ќе се произведува во Европа, а дали ќе биде понуден и во другите региони не е познато.